Од 1 февруари се укинуваат царинските такси за увоз на 71 вид на материјал, меѓу кои кожа, ткаенина, неткаен текстил, фротир, ѓонови и топуци. Дејностите во кои како суровини и репроматеријали се употребуваат конкретните производи за кои се укинаат царинските стапки, лани бележат сериозно намалување на производството од 13 до 18%.